Оваа недела градоначалникот Чилигов излезе со снимки од Дрисла каде се гледа како медицински отпад се третира како обично ѓубре, како кучињата го јадат остатокот, а најостатокот се влева во Вардар. Но тоа е темната страна, а постои една светла страна, каде преработката на отпад е бизнис на иднината. Елиса Офета е на терен. Дали и колку се увезува отпад? Дали тој е токсичен? Дали депониите заработуваат од така наречените странски инвестиции? Какви се перспективите на оваа индустрија во земјата? Ке поразговараме со еден експерт за отпад, господинот Кенан, кој што ќе ни раскаже малку повеќе за последните случувања со ѓубрето. Кенан? Еј, Да те прашам. Кенан, кажете ми ги вашите размислувања за последните случувања со ѓубрето. така, значи видете, стратегијата за современо управување со комунален отпад ја отсликува националната политика на една современа држава и представува основа за спроведување на еден интегриран систем кој е од фундаментално значење за нашата еколошка средина. Според најновите анализи, ние сме најзагадена земја во светот. Само со тоа имаме потенцијал и капацитет како на микро, така и на макроекономски план, нели? А што се однесува до увозот, тенденциите се јасни. Значи, што е можно помалце да се увезува, а повеќе да се извезува, со тоа темпо ние би имале капацитет да ја преплавиме целата земјина топка. Така да колегите од нуклеарно оделение. Ми кидна.